Цените во приватните болници ќе се ограничат на 5000 евра. Ова е барање на кризниот штаб кое денес беше дискутирано на седница на влада како дел од измените на Законот за здравствена заштита. Со измените во законот, дијагностицирање и лекување на ковид пациенти, предлагаме цената да се движи од 40.000 до 305.000 денари. Државата, освен што има овластување да склучи договор со приватните болници преку Фондот за здравствено осигурување, може да постави и лимит за максимален износ на едно приватно лекување од ковид-19. Објасни министерот за здравство Венко Филипче. Според министерот Филипче, регулирањето на цените е неопходно за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани од државата. Досега лекувањето на ковид пациенти во приватните клиники беше со цени кои се движеа од 12 до 17.000 евра. За да обезбедат сместување на своите најблиски, голем број граѓани под закуп го ставија целиот свој имот, а собираа и донации. Огромен дел од сумите семејствата сѐ уште ги исплаќаат, иако некои од нив останаа и без најблиските кои таму се лекуваа.